Иако млекото долго време важи за клучен извор на витамин Д, сардините и лососот го надминуваат по содржина и нутритивна вредност. Овие риби обезбедуваат значително повеќе витамин Д, кој е важен за здрави коски, силен имунитет и хормонска рамнотежа. Сардините се практична и хранлива опција, богати се со витамин Д, омега-3 масни киселини и протеини. Се консумираат лесно, свежи или конзервирани, без потреба од посебна подготовка. Лососот, пак, содржи меѓу 556 и 924 меѓународни единици витамин Д на 100 грама, што е неколкукратно повеќе од обичното млеко. Освен тоа, го штити срцето и го поддржува здравјето на мозокот. Со вклучување на овие намирници во исхраната, не само што се зголемува внесот на витамин Д, туку се добиваат и бројни други здравствени придобивки. Нов гастрономски хит доаѓа од домашните кујни, леб полнет со компири и кашкавал стана вистински кулинарски тренд на социјалните мрежи. Рецептот се издвојува по едноставната подготовка, но и богатиот вкус кој комбинира меко тесто, кремаст компир и топен кашкавал. Се користат основни состојки како брашно, млеко, јајца и путер за тестото, додека полнењето се прави од пире, мајонез и зачини, збогатено со парчиња кашкавал. Ролатот се сече и се пече во калап, а по вадењето од рерна се премачкува со мешавина од мед и мајонез, што му дава дополнителен сјај и вкус. Готвачи и љубители на домашна храна велат дека ова е совршен рецепт за семејни оброци, забави или само како утешен залак во есенските денови.